14-то издание на Филмскиот фестивал за млади Џифони. Преку 400 млади луѓе од осум европски земји учествуваат во креативни работилници, филмски проекции и дебати. Годинава, како и секоја година, носи места каде што младите можат да се изразат себе си. Едноставно да им дадеме простор овие шест дена за време на фестивалот, тие навистина да се чувствуваат како себе и како што е темата на оваа година, да се биде човек, всушност тие да го осетат тинејџерството на најискрен начин и никој да не ги спречи да си го искажат своето мислење. Бидејќи си имаме работа со шесто до девето оделение и од прва до четврта година и сакаме да биде нешто што е за нивниот развој, што ќе им покаже некои теми што можеби досега им се табу и ќе им даде простор да преку филмовите да ги разјаснат тие баш теми. Забележуваме оние што започнале веќе неколку години што се дел од Џифони, секоја наредна година нивната самодоверба расте, нивната креативна мисла е многу појасна и тие едноставно се чувствуваат сигурни во себе и гледаме со преку тек на нашите работилници, секако дискусиите на филмовите и мастер класовите, дека тие се чувствуваат дека може да направат нешто што е професионално и може нивното мислење да стигне до правите луѓе. Ние сме домаќини на осум држави, покрај Македонија имаме Италија, Данска, Швајцарија, Романија, Косово, Србија и Црна Гора. И се чувствува дека си ги разменуваат културите, си ги разменуваат мислењата, што и најчесто се слични мислења и се доаѓа до момент каде што разбираме дека сите тинејџери, сите млади веќе почнуваат да ги споделуваат истите морали. Имаме многу од џифонците кои продолжиле во филмската индустрија, ако не во филмската индустрија, во креативната индустрија, и го гледаме тоа дека навистина стануваат успешни и се на патот да станат успешни, ако веќе не се естаблирале. И многу е убав момент, бидејќи оние што почнуваат аматерски, во многу случаеви тие им треба повеќе време додека дојдат на некој големо платно да им се прикаже нивниот филм и баш Џифони, односно на денешното затварање, е шанса тие да знаат дека може да им пристигне нивниот филм да биде на големото платно и да го види голема бројка на луѓе.